Над 84.000 вработени во администрацијата ќе добијат по 11.000 денари К15, додека пак за вработените во приватниот сектор К15 годинава ќе биде минимум 16.800 денари, односно 40% од просечната плата исплатена во последните три месеци. Во колективниот договор, општиот за стопанство, има секој вработен право на К15 во износ од 40% од просечната нето исплатена плата во Република Македонија. Иако кругот е стеснет, во некои компании со исплата на К15 сѐ уште прават малверзации. Која е пораката до газдите? Ако газдите не исплатат К15 по општиот колективен договор за стопанство и за оние кои што се од јавниот сектор, мислам дека инспекциските служби ќе бидат на терен и ќе видат каде и колку е исплатено. Казните се драстично големи, така да мислам не им се исплати тоа. Порака од синдикатот има и до работниците. Доколку има одредени аномалии во исплаќањето на К15, или помали износи, или злоупотреба, или враќање на пари назад, да пријават, бидејќи ние имаме отворена линија во Сојузот на синдикати на Македонија, дури анонимно во која фирма и како и кому што се десило. Ние потоа до државните институции сето тоа го пријавуваме и на крајот се откриваат сите овие аномалии кои што работодавачите ги прават и тогаш веќе имаат казни, дури веќе најверојатно може да дојде до кривични пријави. Годинава К15 треба да биде највисок досега, со оглед на растот на минималната плата. Исплатата треба да се изврши до крајот на годината, а дел од работодавците во приватниот сектор веќе го исплатија регресот за годишен одмор, кој законски може да почне да се исплаќа од мај.